Poštovani gledači, dobar den, dobro dojavte во најновата издание на земјоделската емисија Бразди. Со почетокот на март, со затоплувањето, на некој начин природата полека се буди, се расцвета коскестите овошни видови, особено долж по Вардаријето, тука се и највисоки температурите, но дали тоа е добро, дали може се уште е рано, ќе поразговараме во текот на емисијата и со Ангелко Ангелевски, кој што е нашиот редовен соработник од Управата за хидрометеоролошки работи. Сепак, мислењето е дека зимата е се уште пред нас, календарски имаме уште можности за ниски температури, не се поминати ниту апсолутните денови кога се појавуваат ниските утрински температури, така да ваквото рано будење на природата може да значи намалување на одредени коскести видови, да ги нема, да нема доволно производство, да предизвикуваат сериозни оштетувања. Како ќе биде, ќе следиме, ние редовно ќе информираме, ако постои некаква шанса и некаков модел да се реагира нешто, да се направи, ќе поразговараме со луѓе, познавачи, нови работи, ќе укажеме и на тој аспект. Денешната емисија ја посветуваме на тутуно производството, кое што мака мачи како да продолжи откупот на тутунот. На крајот на февруари, минатата недела во петокот, се затворија вратите на откупните пунктови и повторно не се отворија. Тутунарите веќе ги фаќа паника, дали ќе се среди, дали ќе се закаже собраниската седница, кога ќе се закаже, за да се донесат измените на законот, ќе треба процедурата да помине и кај, на подпис кај председателот, тоа се сепак и уште неколку дополнителни денови, кога ќе се врати повторно откупот, дали ќе завршат тие политички игри помеѓу власта, опозицијата, околу собраниските седници, сето тоа се одразува на грбот на тутунарите кои чекаат секој ден буквално да се врати откупот за да се дооткупи вишокот на тутун. Дури велат дека има тутун кој што е со договори, кој што се уште не е дооткупен. Според некои нивни проценки од терен, велат дека над 3000 тони тутун чекаат за откуп, што е сериозна бројка, што е голема бројка за овој период. Дали ќе се стаса повторно на време, ќе биде периодот до 31 март, ако се продолжи, нели, според она планираното да се продолжи за уште еден месец да важи законскиот рок за откупот. Дали може би Министерството касно изреагира, доцна се сети дека, иако ги знаеше сите параметри, уште колку тутун има за откуп, колку чека, колку тутун дневно се откупува, тоа можеше уште во текот на февруари да се пресмета и да се знае дека нема да се стаса да се откупи, требаше многу порано да изреагираат со предлог измената на законот за да може и во текот на март да се откупува. Во денешната емисија ќе позборуваме и за сточарството, кое ден на ден станува, пред очи го губиме, буквално големи се проблемите на овчарите, никако да ги земат субвенциите, периодот кога доаѓа за продажбата на јагнето, почнуваат игрите на трговците околу уривање на цената и тие укажуваат и апелираат сите заедно сплотени да се консултираат, да се контактираат за да не даваат пониско од барем од некоја минимална граница која што сепак не е на нивната производна цена, но да не идат во преголеми загуби. Ова се само таксативно наредени темите кои што денеска ги обработуваме во денешната емисија. Бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се Агровестите. Турција е заинтересирана за увоз на 2 до 3000 тони кочански ориз, со што ќе се помогне да се подобри состојбата на земјоделците производители на ориз кои имаат проблеми со пласманот. Се уште не се прецизирани деталите, односно точните количини и цената по која ќе се врши откупот. Земјоделците сметаат дека цената треба да биде од 22 до 25 денари за арпата или 50 денари за килограм белорис, за да не бидат во загуба производителите. На средбата со Министерот за земјоделство, производителите добили уверување дека во текот на следната недела ќе почне и исплатата на субвенциите, кои што ќе бидат добре дојдени за да се преброди кризниот период за кочанските земјоделци. Со фонд од 600.000 евра ќе се помага научната работа на 4 факултети поврзани со производството на храна. За оваа намена во Министерството за земјоделство се потпиша и меморандум за соработка со научно-образовните институции кои се практични двигатели на развојот. Едукацијата на земјоделците е една од главните цели, односно знаењето од научните институции да стигне до секој земјоделец во државата. Потписниците на меморандумите за соработка ќе добијат финансиска подршка која ќе биде наменета за опремување на лаборатории за безбедност на храна, опрема за откривање и присуство на тешки метали во храната, како и демонстративна опрема за студенти од земјоделските науки. Сите држави со развиени земјоделски сектори продолжат тој развој токму на науката и истражувањата како основна алатка за напредок и благосостојба на земјоделците.
Екстремно ниските температури што ја зафатија земјава пред две седмици направија големи штети на пчеларите, односно во одредени региони во Кичевско. Ниските температури кои се спуштија и до минус 18, крајно неповолно се одразија врз состојбите на пчеларниците. Според председателот на Земјоделското здружение Виножито, последните десетина дена поголем број на пчелари од југоисточниот регион на Кичевијата се пожалиле на големи угинувања на пчелите предизвикано од поларните студови. Штетите се најголеми кај пчеларниците што имаат постари матици, кои не можеа да го прошират пчелното семејство на повеќе рамки. Почна откупот на лутите пиперки од Струмичко Банско, наменети за извоз главно во Србија. Откупните цени се движат од 3,5 до 4 денари за парче, а со зголемувањето на бербите почнува да раста и интересот кај трговците за свежиот зеленчук од Банско. Единствено земјоделците стравуваат од пат на цените кон крајот на март, кога сите што имат лути пиперки почнуваат со берби. Трговците во овој период освен за лутите пиперки имаат интерес и за зимската зелка, која исто така се пласира на српскиот пазар. Зелката се откупува по цена од 8 до 10 денари за килограм. Ако се знае дека движењето на цените на зрнестите култури во соседна Србија секогаш се отсликува и на нашиот пазар, треба да се знае дека пченката во Србија на почетокот на оваа година е поскапа за 12% за само 2 месеци. Цената е во пораз бидејќи финансиските фондови кои мораат да ги инвестираат своите пари во време на здравствена криза почнаа да вложуваат купувајќи на светските берзи пченка што се рефлектира и во Србија, а се очекува раст на цените и во земјава. Растот на цената на пченката на светските берзи го предизвика Кина со своите огромни побарувања, кои се прогнозира дека нема да се намалат ниту оваа, ниту следната година. Пролета полека доаѓа, со тоа почнуваат и активностите на тутунарите за новата производна сезона. Треба во некои региони каде што се потопли, треба да почне производството на расадот, се подготвуваат леите, но тутунарите мака мачат со продажбата на тутунот. Никако се донесат измените на законот за да се дооткупи тутунот. Според нивните проценки остануваат некаде околу над 3000 тони тутун за откуп, а законското решение се уште не донесено. Кога ќе се донесе, никој не знае. Тутунарите веќе полека ги фаќа паника. Проблемот на тутунарите, кои се соочија со затворените откупни пунктови, почнува полека да се решава, но сепак е далеко од крајното решение. Собранието конечно во средината на неделата најде начин да профункционира, за да се гласа за законите кои се поитна постапка, но сега собраниските процедури предвидуваат за законските измени да се закажат две собраниски комисии, тоа се законодавна правната комисија и комисијата за земјоделство, кои треба позитивно да се изјаснат за законските измени, па дури потоа да се вратат измените на законот пред пратениците, кои ќе гласаат за конечно да се отворат откупните центри. Кога тоа ќе се случи точно, ќе зависи од датумите на закажаните комисии и од тоа кога повторно ќе се најде оваа законска измена пред пратениците, па дури потоа ќе се видат и роковите кога таа стапува на сила. Овие собраниски лавиринти се себак побрзиот пат за да се отворат пунктовите, бидејќи кога пратеник или група пратеници предлагаат законска измена, тогаш процедурите се поскратени отколку кога тоа го предлага владата, која, откако ова го согледа, даде само поддршка на процесот да оди преку измените кои ги побараа група пратеници. Бидејќи собранието одлучи законот да се донесе по скратена постапка врз основа на член 187 став 1 од деловникот на собранието, ги задолжувам комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство како матично работно тело и законодавна правната комисија да расправат по предлог законот. За тутунарите останува нејасно и како најодговорен го посочуваат министерот и целиот министерски апарат со стотици вработени кои иако имаа секојдневни извештаи за тоа колку тутун е откупено и ги знаат процедурите колку време е потребно кога владата ќе покрене измена на законот, затаија со терминот кога да се побара пролонгирање на законскиот рок за откупот на тутунот. Според нив немало никаква потреба министерот да чека средба со тутунарите, за тие да кажат дека треба да се пролонгира рокот, или тоа да биде изговор зошто доцна се сетија дека нема да се откупи тутунот до крајот на февруари, кога сите тутунари изјавуваа уште по нова година дека заради протестите и слабата динамика на откупот пред се, нема да се стаса да се откупи тутунот. Тие уште во јануари бара откуп да има и во сабота и во недела, бидејќи јасно беше дека ќе остане тутунот неоткупен. И додека се кроја плановите за откупот на вишокот на тутун на терен, здружение кое дојде во собранието да разговара со пратениците и да ги моли за спас, вели дека се уште има тутун кој се договори, а кој е неоткупен. Многу од договорениот тутун е останат неоткупен. Моментално откуп веќе нема. Пунктовите се затворени. И
да се надеваме дека ќе се најде некое решение, ако воопшто може да се зборува за решение. Мислите ли дека потврли од Министерството многу доцна изреагира со некаква идеја за измени на законот, требаше ги има сите контроли, они секојдневно добива извештај до каде откупено, требаше да знаат порано, ако бара измени порано да поднесе, а не вака се да префрла топката на пратеници? Министерството за земјоделие имаше увид во состојбата уште со самата сува таксација на тутуното е некаде во септември. Што значи дека ако сакаат да реагираат, може уште веднаш да се реагира. Имаше време во текот на откупот, во текот на протестите, имаше време и сега. Меѓутоа очигледно дека министерот или не ја познава работата или не сака да го реши проблемот. Друго не гледам, затоа што сега да се бара решение е навистина не во ред, затоа што решенијата требаше до сега да бидат веќе пронајдени и откупот да заврши на како што требаше да заврши, а не после завршен откуп да бараме решение. Ова е веќе, мислам, неодговорно од страна на министерот. Барањето за измена на законот за тутун, за пролонгирање на рокот е направено истиот ден од како ние имавме средба со Сдруженијата на тутунопроизводителите и на откупувачите. И зошто не е направено на време од страна на собранието, мислам дека треба да се прашува собранието, иако денес сум информиран дека на дневен ред е првото читање и верувам дека многу брзо, ако не до крајот на оваа недела, може би следна, ќе има измена и ќе продолжи рокот на откуп на тутун. И реално гледано, мислам дека барањето на одговорност во време на ковид ситуација, каде што имаше и протести во делот кога се откупуваше тутун и тоа пролонгираше рок, мислам дека не е соодветно и заради тоа се чувствувам одговорен во делот на решавањето на проблемот, а не за другиот дел на настанатите проблеми што не се во моја надлежност. И повторно, Министерството и тутунарските здруженија на состојбата со вишокот на тутун гледаат со различни бројки. За министерот вишок има околу 1000 тони, а според тутунарите на терен има три пати повеќе од тоа. Вратите во сите пунктови се затворени. Да се даде проценка колку тутун останува неоткупен е малку и неблагодарно, затоа што колку пријави е вишок? Многу е пријавен вишок, некаде околу 3 милиони килограми, меѓутоа многу има вишок кој што воопшто не е никаде заведен, тутун кој што е произведен од луѓе кои што воопшто немаат договори, а мора да работат нешто, така да никој во овој момент не може со сигурност да каже колку точно тутун е останет. Очекувањата кои се сега, очекувате помош од пратениците, бидејќи Министерството ја префрли тука сега целата работа? Мислам дека, откако се виде дека Министерството како Министерство не може да го реши случајот, се обидовме како Сдружение Тутунска надеж да стапиме во контакт со некој од пратениците, што и успеавме. И денес еве на средба со господинот Јаховски и Каролина, уствари Ана Лашковска, и верувам дека барем ќе се обидеме да најдеме некакво решение. Колку е во нивна моќ, не можам да предпоставам. Во секој случај, ние мораме да се трудиме да најдеме решение, затоа што многу луѓе очекуваат решавање на овој проблем. Ова е горлив проблем, не е само дека некој едноставно му текнало да бара решение ради решение, него ова е решение што мора да се најде. Ве гази и времето, почнува и производство на нова реколта, треба се преговара за нови цени, за нови договори. Ни уште со стариот не може да расчисти. Прво, со стариот веројатно ќе се расправаме до Петровден, а веќе е време за подготовка на новата реколта, некои веќе и почна. Договори се предлагаат, меѓутоа вакви какви што се со овие цени од неколку денари повисоки од минатогодишните, мислам дека се неприфатливи, посебно не за нас како ново основано тутунско здружение. Морам да кажам дека тутунска надеж оди со цени кои што треба да го подигнат доста повисоко тутуно производството и да придонесат во... Но дали се само цените? Што е со условите, критериумите? Дали може нешто да се направи да не бидете во ваква состојба како годинава, да прават што сакаат на откупата, да немате никаков механизам за заштита? Значи, покрај цените, проблематичен е и законот кој што е во сила, значи, мора да се
внесат измени, ствари мора целиот закон да се отвори, да се или да се врати стариот закон кој што беше пред овој, или да се измени овој, меѓутоа овие решенија какви што се сега се тотално на штета на земјоделците. Додека да се реши откупот на вишокот на тутун, поминува времето за преговори за новата реколта, што повторно оди во прилог на откупувачите, кои по се изгледа дека и до година ќе имаат одврзани раце за откуп на тутун по нивни терк. Минути предвидени за блокот стручни совети, во нив советите за овоштарите. Многу значајно е на почетокот на вегетацијата да се направат заштитите против габичните заболувања, исто така за поледелците сега е период кога треба да се добие битката со плевелите. За сузбивање на широколисни плевели во пченица, јачмен, раш, овес и тритикале, го препорачуваме хербицидот Lancelot Super. Тоа е комбиниран хербицид на база на активните материи аминопиралит и флорасулам. Пред се тоа е системичен хербицид кој се движи и во ксилемот и во флоемот, што е од посебно значење за сузбивање на повеќе годишни широколисни плевели, како што е, например, паламидата, која што се размножува и со подземни изданоци. Lancelot Super сузбива широк спектар на плевелни видови. Пред се тоа е хербицид кој одлично ја сузбива паламидата, потоа полскиот вртипоп, потоа птичја подворка, слачец, смрдливка, обична звезданка, потоа великденче, камилица и голем број на други широколисни плевели. Се применува во фенофаза од почеток на братење до целосно формирано и видливо трето коленце. Дозата на примена е многу ниска, 33 грами на хектар, како што кажа, се абсорбира фолиарно, но покажува и почвено делување, односно делува преку почвата, преку спречување на ратење на семето од плевелните видови. За сузбивање на теснолисни плевели во пченица, раш и тритикале, го препорачуваме хербицидот Palas 75 VG. Тоа е системичен хербицид, кој главно се абсорбира преку листовите, односно е фолиарен хербицид, но има и одредено почвено дејство. Пред се тоа е хербицид кој е наменат за сузбивање на дивиот овес, потоа лисичина опашка, пирей, класатка, пиенец и голем број на други теснолисни плевели. Додека од широколисните плевели одлично ги сузбива штирот, потоа великденче, звездарка и голем број на други широколисни плевели. За проширување на спектарот на дејство кон широколисните плевели, наша препорака е Palas да се комбинира со Lancelot Super. Lancelot Super, кога се користи во комбинација со Palas, не се применува во јачмен, а се применува во пченица, раш и тритикале. Genius е хербицид кој практично е комбинација помеѓу Palas 75 VG и Lancelot, односно тоа е готова комбинација спремна за примена, се применува во пченица, раш и тритикале, не се применува за јачмен заради пироксоламот кој не се применува во јачмен. Genius се применува од почеток на братење па до појава на второ коленце, во доза од 0,2 кг на хектар со додавање на 0,5 литри на хектар да соил адитив. Болестите представуваат значаен проблем во производството на житни култури, пред се заради редукција на приносот и намалување на квалитетот на зрното. За сузбивање на овие економски значајни болести во пченицата и јачменот, го препорачуваме фунгицидот Eminent. Тоа е системичен фунгицид на база на активната материја тетраконазол. Се применува во доза од 0,9 до 1 литар на хектар, со тоа што времето на примена е од појава на прво коленца па се до крај на цветање на житните култури. Исто така и штетните инсекти представуваат значаен проблем во производството на житни култури. Пред се тоа е житната пијавица Lema melanopus, лисните вошки, житната стеница и житниот трипс. За сузбивање на овие штетни инсекти во житните култури, го препорачуваме инсектицидот Citrinmax во доза 0,1 литар на хектар. За целосно сузбивање на плевелите, болестите и штетниците, сите на овие наведени фунгициди, хербициди и инсектициди може да се комбинираат и да се прскат во танк микс. Односно, можна е комбинација помеѓу Lancelot Super, Palas 75 VG
Eminent и Citrin Max или Genius плюс Eminent и плюс Citrin Max. Сега е веќе период кога растенијата, односно овошките, тргнуваат во вегетација. Температурите дневни се негде во просек околу 15 степени. И, значи, треба да се започне со првите заштити. Сметаме дека веќе на овој период раната зимска заштита е направена. Во повеќето сорти од праски од нектарини веќе имаме будење на во вегетација, односно почеток на бабрење на папки. Па затоа овој период фирмата Хемамак пестициди препорачува користење на Делан 700 VG. Зошто Делан? Бидејќи Деланот е контактен фунгицид, се користи за сузбивање на причинител на тафрина во коскести и останати болести, како што е кластероспориум карпофилум. Препорачена доза за користење 0,75 кг на хектар до 1 кг. Деланот, како таков, се користи во јаболчести овошја, кане во користењето е од почеток на вегетација до негде до 70% големина на плодови. Дозата на користење во тек на вегетација е 700 грама на хектар. Деланот може да се користи во останатите коскести овошја, како што е вишна и цреша. Препорака за користење е од предцветување па се до формирање на младар. Значи, користењето во коскестиот овошје може да биде пошироко. Заедно со заштитата од тафрина и од останатите болести кои се преземени на скелетот на коскестите овошја, можеме да употребиме инсектицид. Наша препорака е да се употреби инсектицидот Харпун со активна материја пирипроксифен 100 грама во литар. Што значи овој Харпун? Значи, специфичен инсектицид спаѓа во група на инсектициди кои што го попречуваат растот на инсектите, делува на биологијата на инсектите. Овој пирипроксифен одлично делува на штитести вошки, кои изминатите години представува многу голем проблем во коскестите овошја, а оваа доза која препорачуваме од 1 литар на хектар одлично делува и на лепидоптерите, односно на прсковиот молец. Знаеме, во овој период прави штета со обушување во цветните папки. Кај овоштарите во овој случај разговараме конкретно, изминатава есен можеме да кажеме топла, сушна, дозволи да имаме развој на штетни инсекти и болести, да го продолжат својот развој. Немавме ниски температури, како што кажавме. Сето тоа допринесе да можеме да бидеме будни, да можеме со внимание да ги следиме работите што се случуваат. А еве сега во овој период, исто така високи температури, доволно влага, сето да допринесе за развој и на штетни инсекти и на болести. Кога зборуваме во овој случај за белото масло, Агросал биопротек на алкалоид, значи, сакаме да напоменеме неколку работи. Пред себе кажале дека е средство кое во овој период од сезоната го препорачуваме како необходно за почеток за борба со овие штетни инсекти, т.е. преземните форми на многу голем број на штетни инсекти. Би сакале да кажеме дека со добар старт, со навремена апликација на белото масло Агросал биопротек на алкалоид, ќе имаме многу подобар старт за да можеме подоцна континуирано да го следиме развојот и борбата со овие штетни инсекти. Значи, белото масло Агросал биопротек се користи во текот на есенскиот период и сега, токму во овој период, значи пред почетокот на развој на овошките, значи рано пролетен третман, кој што, како што кажавме, ќе ни донесе добар старт за заштитата кај растенијата, во овој случај овошките, во борбата со штетните инсекти.
Може да се користи сега, еден, во еден наврат, може и после 10 до 15 дена повторно. Значи, се додека не почне развојот на вошките, слободно може да се користи. А дозите се одвиваат од 15 до 20 литра на хектар. Препорачливи се овие дози во овој период, за да можеме со количина од 1 тон вода, заедно со овие 15 до 20 литри бело масло, да можеме да нанесеме добро на овошките, да речеме на некој начин да ги избањаме, за да може да навлезе буквално во секоја пора, во секоја пукнатина, всушност каде што и се овие преземни форми, јајца и слично на овие штетни инсекти, на тој начин многу ќе ја намалиме популацијата на овие проблематични инсекти и затоа препорачливо е и даваме препорака, значи 15 до 20 литра во тон вода на 1 хектар површина. Едно од предностите со третирање со бело масло е токму тоа, да можеме некои штетни инсекти кои што во текот на сезоната се тешко решливи како проблем, да можеме сега со многу поедноставен, по економичен начин, по ефтин начин, да можеме да ги сузбиеме. Би спомнал, например, тука се голем проблем изминативе години штетестите вошки кои што во текот на сезоната тешко било кое средство допира до нив. Во овој случај со самото нанесување на површината, на стеблата, на гранките, на белото масло, можеме голем проблем, голем дел од тој проблем да го решиме токму во овој период од сезоната. Сточарството на најниски гранки досега. Овчарите се жалат дека нема добиено субвенции на време, сега кога им треба пари за да набават храна, кога немаат уште земено пари од продажбата на јагнето, исто така се жалат дека трговците веќе ги почнале игрите за уривање на цената. Тие апелираат до сите сточари да се комуницира преку здруженијата, преку сојузот, да се задржи оваа цена која што не е на задоволително ниво, но барем да не оди под таа цена за да не го дадат јагнето без пари повторно. Каква е состојбата во сточарството? Да ви кажам, жална и тажна, затоа што се повеќе и повеќе се намалува сточниот фонд во Република Македонија. Да не кажам дека оваа година и до 30% е помал бројот на овци. И се повише ќе опаѓе. Зошто? Немање на работна сила. Да речиме за овчари, многу тешко е да се снајдат со овчари. Како што гледате, цело зиму не ми се пуштени овдека. Пола се на паша, јаловите се на паша, додека јагнетите ги рана. Цело зиму. Причина не може да се најде човек. Не само што не може да се најде, него и се многу скапи овчарите. На овие цени на храна и на откупни цени, каде е математиката? Една работа е што овчарите си бараат нели 500-600 евра месечна плата, а друга работа е што јагнето е многу ниска цената, за разлика од другите, да не кажам европски држави, да не ги спомињаме, европските држави, да спомнеме комшиите наши, у секој случај е многу поскапо. Дали било во Република Србија, дали било во Република Албанија, е поскапо јагнето него кај нас. На светска берза е качено, а додека кај нас цената на јагнето е толку 150 денари и не е мрдната цената да речеме нагоре, а можно е да оди и надоле. Еве сега слушам денојве се откупува цена по 145 денара. Секогаш трговците пробуваат да изманипулираат, да урнат цената. Точно, и јас би кажал еден апел до сточарите да се консултираат првен со другите сточари, да не даваат, има некои потрчковци на трговците, да не кажам трговците, затоа што трговците ќе дадат една цена и таа е цената, него секој еден, за да спечали на грбот на сточарот, он ја урива цената така да ќе отиде на лице место, ќе рече, а не, потешко ти е јагнето, ќе го зеам по 140, по 135, и така да ја уриваат цената и еден со друг сточар кажуваат, самите сточари си уриваат цената. Тука значи, може ли цената да помогне здружувањето? Да имате систем барем такви комуникации? Тоа и покушаваме, веќе се бориме две години најмалку, како сојуз, не ние како здружение, да речеме само здружение, а како сојуз на овчари од цела република. И дојдовме до еден заклучок да мора да извршиме негде и притисок. Како?
Ако се откупи јагне, ако се откупи јагне по пониска цена, ќе бидеме радикални, значи не може више овака. Ќе мора да бидеме по-радикални да им докажеме дека не може да се играат со маката на сточа. А пред 4 или 5 години јас лично продадов јагне за Нова година 210 денара. Да не кажам и 5. За Нова година јагне немало испод 180 денара. Значи тоа ќе даде до знак кога јагнето е најскапо. Јагнето е најскапо за Божик, за католичкиот Божик, затоа што таа овца послабо има млеко, значи и затоа е платено јагнето, за да може да се произведе. А додека за Великден ќе падне цената со 20% пониска цена. Значи што ќе кажеме ние ако за Нова година јагнето кошо се случи пред 2-3 години го земаа 140 денари, нас ни беше јасно дека за Великден ќе биде 110 и така испадна. А годинава гледам се држи некоја цена 145, што сепак е помалце, затоа што правата цена на јагнето и мислам производната цена на јагнето што извади институтот кошта 184 денара. Значи се испод тоа ние сме во загуба. Во загуба. Ајде да речеме остави ги 10 денара остави ги за мојот труд. Не ги сакаме тие. Значи нека биде 170, нека биде 165. Ама воа е веќе кај храната трошоците. Претерано. Така. Па храната е веќе ви кажам, значи концентратот е 500 денара 25 кила. Се качи после Нова година? Да, значи 20 денари. Да не зборуваме за јачменот и тоа, се е качено. А додека на светска берза цената на јагнето се качува, а кај нас останува иста моментално сега е иста, ајде да речеме 5 денара негде се зима по ниска цена. Што со јагнето? Сега има интерес и дали уште има изговор пандемијата? Тоа беше еден период што многу кратко траеше, а они некако си го користат како изговор многу долго време. Пандемијата, интерес нема. Тоа е лошото кај нас што стално викаат пандемија. Па најголемиот дел, да речеме, кога беше лани, кога беше и блокирано од сите страни, да речеме, Италија беше блокирана, пак се извезе нашето јагне. Годинава нема таков проблем. Да, кој за пониска цена не е проблема. Па и за тоа и беше тога, значи кога беше во Италија, кога се извезуваше 140 немало, нели, била блокирана Италија, нема да се зима, кога испадна јагнето по 120 излегува сите шлепери. Како тогаш не беше блокирано? Пак сепак ќе кажам тука малку сме и ние виновни сточарите, сега имаме формирано сојуз, имаме многу задруги сточарски. Така да задругата може да извезува јагне и тука ќе притиснеме малку. Јас мислам дека ќе добиеме дозвола од кај министерот за сами да си го извезуеме нашето јагне. Тоа се склучат со време договори, да се најдат партнери. Да. Затоа ќе ги замолам и сите трговци и кланичари кај нас, нека отворат очи за тоа што или ќе колат јагниња, или нека се префрлат на друг бизнис и нека го остават бизнисот на некој што сака стварно да работи и да го развива сточарството. Затоа што со овие трговци моментално што се, видовме за неполни 6 до 7 години сточарството го доведоа од една бројка до 400.000, да не кажам дека ќе имаме и многу помалце година. 400.000 овци во Македонија која имаше и 2 милиона на времето. Што е делот со државата? Добивате барем од тој дел поддршка, субвенции на време, заоставено женско јагне? Тука ќе кажеме, значи, не дека немаме, имавме добри односи со господинот Арјанис Ходжа и доста се залагаше. Е, сега, пак ќе кажам да не падне се во вода, би го замолил да размисли Малкуцка за тоа што сточарите, овчарите поточно, се најпогодени не само за тоа што не бевме опфатени во ниједен пакет од ковид мерките, баравме за да бидеме опфатени, не ставија. Баравме за да не ги исплатат субвенциите на време, значи стално ги исплаќаа субвенциите. Февруари месец бевме исплатени овчарите.
А да не се враќам назад кога викаше господинот Заев дека ќе ги дава со време субвенциите. Со календарна исплата. Со календарна исплата, така? Так, так. Па кој е тој календар? Значи кога треба ние да ги земеме парите? Се изгуби календарот. Значи треба парите да се исплаќаат на време. Зошто? Сега мене ми требаат пари, јас кога ќе ги продадам јагињата. Сега мене му ценува и трговецот. Како? Значи јас немам храна, со што ќе ги ранам? А за да отидам да купам, ако концентратот е 20 денара, за да го земам на почек, мене ќе ми одаде 22 денара, ќе рече 22 денара што ќе те чекам. Так, так. А поарно јас ќе го продавам јагњето 5 денара поевтино, нема да јаде, ќе молзам млеко. А он ќе ми ги даде субвенциите мене во мај или во после продажба на јагњето, веќе закаснено, значи не можеме да го развиваме така сточарството. Сточарството се развива со на време. Да, како што рече, на време субвенциите исплаќени. Сега ни се најпотребни нас. Какви значи, се, такви се, кукави се, мали тоа е... се, точно дека се мали, барам да се на време, ама да се на време за да можеме да ги покриеме трошковите и да може да испливаме од секоја криза. Така. Каква е состојбата со пасиштата? Се најуваше, па не знам, добри 10 години тој закон за пасишта ќе се менува. Еве конкретно вас, што ве мачи, што би ви значило да се донесе прецизиран закон за пасишта? Многу би ни значило, зошто? Затоа што иако плаќаме годишен договор, ја не знам кај ми е пасиште. Ако ме прашаш кое е моје место за да пасам, јас не знам кое. Една работа. Друга работа, сакам да одам на планина, пример. Да инвестирам да направам бачило горе. Не можам како да аплицирам со ИПАРТ фондовите. Не можам затоа што на секоја година правиме нов договор. Значи ИПАРТ бара 10 години најмалку за да може да аплицираме. Како ние ќе ги реновираме бачилата, како сакаме да имаме бачила со европски стандард. Значи не можеме да имаме. Ќе работиме овака со штици, со мрежи. Значи сепак би рекол сега ќе ви кажам, значи министерот се опфати и рече дека до крајот на март треба да испадне законот за пасишта. Што чисто сумњам. Тој закон се влече веќе 7-8 години и не знам каде е заглавен. Значи, дајте нека седнат, МЗШВ е големо, има доста служби, нека одделат што е пасиште, што е шуми, што е плодно земјиште, да се реши проблемот веќе еднаш за се. И за крајот на денешната емисија, уште редовната соработка со Управата за хидрометролошки работи, го прашуваме Ангелко Ангелевски, времето, временските состојби, како се одразуваат врз земјоделството, дали веќе ова може да биде лош знак за ковскестите овошни видови кои полека се будат. Па не само последнава недела, веќе двете изминати недели имавме температури над 15 степени, што теоретски, па и практично, искуствата покажуваат дека временски услови со вакви температури во овој период од годината се карактеризираат како неповолна агрометролошка состојба од аспект што во позадина се гледа снегот уште на планините, а со тоа опасноста за појава на ниски температури се уште постои. Така да ваквите временски услови од друга страна во изминатиот период има возможија на земјоделците да завршат огромен дел од земјоделските работи, особено лозарите и овоштарите при резидбите и кројењата на овошките и виновата лоза. Исто така на поледелците за оние кои не го направија првото прихранување, да го извршат. Во секој случај мислам дека повеќе ваквата состојба, ваквото топло време е негативно отколку што е позитивно. До кога постојат опасности од појава на ниски утренски мразеви? Дали навлегуваме во таков еден критичен период? Ако ги земиме во предвид климатолошките, историските податоци, многогодишните просеци за последна појава на мраз во Републикава, само дојран. На 3.3. практично просечниот датум го одминал. Сите останати, еве Гергелија, например, кој е многу близко до дојран, е 23. Сите останати се после тој датум. Така да, значи, можноста за појава на мраз во наредниот период е многу висока. Во текот на овој месец, мислам дека ќе имаме можности уште
за намалување и појава на вакви температури. Ако се земе во предвид дека во текот на викендот очекуваме нова промена на времето, односно нов пат на температурите во текот на наредната седмица, со тоа што ќе имаме и нови врнежи од снег, а оно што пред малку реков, врнежите од снег може драстично да ја разгладат атмосферата, односно да допринесат во котлините да паднат утринските температури. Колкава е издржливоста на овошките и на виновата лоза на вакви температури? По затворен цвет издржливоста е околу минус 4 степени, 3,8, 3,9 степени, меѓутоа во отворен цвет е температурата некаде околу минус 2 до минус 2,5 степени, веќе ги оштетува. Тоа е она критична температура. А такви температури мислам дека се можни да се постигнат во едни вакви услови. Што би можеле да направат земјоделците во една ваква ситуација, би рекол многу малку. Од причини што сите оние мерки за заштита на културите од ниски минимални температури со зачадување или со некои други средства, прскање и третирање, мислам дека може да е симна температурата, односно да е покача температурата, се извинувам, за 1 до 2 степени. Меѓутоа, ако имаме неја температура од минус 4, минус 5 степени, при отворен цвет, мислам дека тука нема спас. Најавте заладување за викендот, какво време не очекува? Значи, во текот на наредната седмица ќе имаме заладување за викендот, може би врнежи и од дошт и од снег на планините. Слично време ќе се задржи и во почетокот на наредната седмица, со тоа што ќе имаме ќе се подигнат малку овие позитивни ќе бидат температурите и ќе бидат повисоки утринските температури заради на облачувањето кое ќе се случи во републиката. Ева, температурите ќе се движат некаде до 16-17 степени Целзиусови. Во текот на денот или од минус 4 до 5 ќе бидат утринските температури. Со тоа што ваквите временски услови, мислам дека само ќе продолжат ова агонија кај растенијата, односно кај овошките кои ќе ги принудат и понатаму да си ги продолжат овие отпочнати процеси на повторно обновување на вегетацијата, односно на потерување на самите растенија. Ваквите временски услови ќе одржуваат нешто слични температури на почвата на 5 см длабочина, измерена во 14 часот, и истите ќе се движат во границите од 6 до 14 степени Целзиусови или постаници. Во Скопје 12, Прилеп 8, Битола 7, Демиркапија 13, Кевгелија 14, Струмица 13, Штип 12, Берово 6 и Крива Паланка 8 степени Целзиусови. Тука е крајот за денешната емисија. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. До следната недела, имате пријатно неделно попладне.